Значи нема прашалник на крајот. За вчерашни. За вчерашни? Ама не качувај на и. Нема прашалник, рамно. За вчерашни. За вчерашни? Значи, нема уредник, нема настани, нема текстови, нема уредник. Ланчо никаде го нема, мене ме праќаат во здравство, ќе ме фати некој вирус. За вчерашни? Ме прашуваш или ми кажуваш? Абе, два збора не му влагаат у глава, не знам, научил тој нешто, завршил ли школа, човече? Јелена, супер е девојката, нова е, ама не знам шо бара у редакција. Кажи за вчерашни, од местото на настанот, ваш Арчи. Башка ти. Башка ја. Башка ти. За вчера. Башка ја. Студио? По студио, Арчи, бе, ајде бе, цела реченица. Ај станете и одете да вежбате на некое друго место. Башка ја. Башка ти. И оној турчинот на маса седнал со тоа цвеќињата и он ме нервира. Од кога бев малечко, едно женска само сакало, Фатима. Кој го викна уште турчинот? Најискрено, страшна работа. Фатима. Вака ќе направам. Цеца и Елена Крлеуша, 10 години непријатели, сензационална вест. Македонија повторно под бугарска окупација, што не е нешто многу битно, меѓутоа се продава као наслов. Океј, Жога, додека ние тргнеме, темница ќе не фати и плюс и уредник нема и ништо нема и ајде идеме, ај. Ај, стануе.